со потоците од снего што се топи, со погледот што остава без див, со биодиверзитетот, Шар планина сосема оправдано се смета за незаменливо природно богатство. Но планината денес е изложена на дивоградби, нелегална сеча и бројни диви депонии, што една по една се формираат низ планинскиот масив. Такви има за жал многу на цела територија на Шар планина по цела должина. Значи комуналниот отпад, отпадните води има потреба да се среди сето тоа, затоа што целото тоа ѓубре завршува на Шар планина. Според познавачите, спас од оваа стихија е незиното прогласување за национален парк. Тоа носи одредени правила и за локалното население. Ограничувања кои што драстично ќе им го променат начинот на живење ќе нема, меѓутоа ќе треба да се навикнат дека ќе не може секој да гради во секој момент каде што ќе му текне. Во предвидените заштитени зони денес постојат дивоградби и тие се во процес на легализација. Сепак, надлежните обедуваат дека такво нешто повеќе нема да биде дозволено. Но во иднина со самото прогласување на заштитено подрачје на Шар планина, нашата намера е да бидат забраните, прекините сите нелегални градби низ целиот масив на Шар. Според најавите од ресорното министерство, дел од начините за заштита на планината е одредување и посебни такси за тие што таму водат бизниси. Голема е веројатноста да се воведат и влезници за посетителите. Не зборуваме за големи суми, туку за нешто символично, нешто како солидарна контрибуција од самите граѓани. Ова ни припаѓа на сите нам и за да се менаџира би требало да се покаже индивидуална одговорност. Искуствата од европските земји покажуваат дека грижата за националните паркови отвора врата за туризмот и за развој на локалната заедница. Развој на екотуризмот. Понудата на локални продукти од локалното население ќе привлече гости од странство. Друг бенефит е развој и на инфраструктурата, на електричната мрежа, чистење на патиштата како и менаџирање со отпадот. Македонскиот дел од Шар планина, според мапата за заштита, има околу 62.700 хектари. Заедно со деловите во Косово и во Албанија, површината достигнува околу 240.000 хектари. Тоа го прави овој планински масив еден од најголемите прекугранични природни подрачја во Европа. Неговата заштита е неопходна. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.